Добар ден на сите почитувани представници на медиумите, почитувани присутни. Уредувањето на инфраструктурата е врвен приоритет на македонската влада. Впрочем, ова денес е еклатантен пример на тоа како македонската влада е посветена во делот на изградба, посебно на продуктивно нешто, кое што за жал изминатите десетина години го немаше. Меѓутоа, впрочем, тоа го покажува и растот на БДП во делот на градежништвото, бидејќи заедно со рударството се врвни. Она што изминатата година во континуиран изјави го давав, дека градежништвото ќе биде од главните двигатели на македонската економија, тоа и се случува. Можам да потенцирам дека Министерството на транспорт и врски, кој што е еден од моторите на македонската економија, во делот на реализација на капиталните инвестиции до моментот има 71%, тоа се е резултат на успешните политики. 28 проекти се работат во моментот од страна на Министерството, 7 се во постапки за тендерирање, уште 20 се кои што очекуваме некаде на почетокот на наредната година да бидат објавени. Исто така во делот на јавното предпријатие за државни патишта, исто така имаме сериозен процент во македонски енергетски ресурси. Исто така, процентот на гасификација е во моментот 78% со октомвриската ситуација. Очекуваме тоа да се зголеми и со ноемвриската и декемвриската, ги очекуваме тие времени завршни ситуации. Така да очекуваме дека овој интензитет на градење на инфраструктура ќе продолжи понатаму. Сакам да се осврнам на неколку работи кои што се исклучително битни за Прилеп и за Прилепскиот регион. Значи имаме ситуација каде што покрај овој објект кој што се гради тука, кој што е исклучително важен за Прилеп, знаете дека од страна на Битола према Тополчани до Прилеп е отпочнат да се гради регионалниот пат. Очекуваме на почетокот на наредната година да биде комплетно завршен. Патот према Вештачкото езеро е комплетно завршен. Исто така, што е исклучително битно, она што често пати се поставува колку се вложува во Прилеп, пред некој ден беше министерот за внатрешни работи, тука гледате дека иката центарот, кој што е некаде околу 11 милиони евра, исто така е во завршна фаза, очекуваме дека наредната година ќе биде пуштен целосно во употреба. И она што е исклучително битно за Прилеп и Прилепскиот регион, тоа е патот, предпоставувам може би прашања ќе имаме, меѓутоа сакам јас да појаснам неколку работи. Прво, делот на Фариш до Дреново, зборуваме сега за постоечкиот пат. Веќе ме изведувачот не се во работа, поставена е сигнализација, очекуваме доколку временските услови дозволат, одма да почне со работа. Веќе дел од изведувачите, надзорите, од оние кои што сме информирани, зборуваат дека тоа ќе почне. И остануваат две клучни работи кои што се битни, а тоа е продолжението од Фариш до Прилеп на постоечкиот пат од 23 км. Исто така да биде тендериран некаде во јануари месец или при почетокот на февруари, се со цел да наредната година биде исто така имплементиран, односно биде завршен. И она што е уште поклучно, а тоа е експресниот пат. Значи се прават завршни подготовки за објавување на тендер за преостанатите 65% кои што треба да се направат од Фариш до Дреново. Значи тоа е некаде нашите очекувања се дека или до крај на ова година или на почетокот на наредната година ќе биде објавен тендерот за да веќе од март април месец продолжи со изградба и со добра работа очекуваме дека за година дена тој дел на патот ќе биде направен. Паралелно се работи на патот од Градско до Дреново, така да за година и нешто очекуваме дека експресниот пат ќе биде комплет завршен. Исто така се работи подготовка, се работи на проектна документација за автопатот Прилеп до Битола, така да и она што имаше денеска најава за некаков протест, се надевам дека нема да биде некој класичен пример на намештајка како што беше пред неколку дена во Ѓорче Петров, каде што Министерството веќе има објавено тендер за канализација. Тоа е патот од Штавица до Витолиште. Значи сакам да информирам јавноста дека веќе ме влезен во програмата на Македонија пат, така да исто така влезен во ќе биде и патот од Кадино село преку Галичани до Кривогаштани. Имаме бројни проекти кои што се однесуваат не само на Прилепскиот регион, генерално на Пелагонискиот регион, кои што се или во постапка на тендерирање или веќе дел можат и да отпочнат, а дека до јуни месец сите тие проекти ќе бидат завршени, вклучително од патот од Кривогаштани до Крушево и сите околни места, апсолутно тврдам дека тоа ќе се случи. Благодарам.